Тепловизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ама има некој во европскиот фудбал најава за некои нови лиги, нели, некакви регионални спојувања, некаква Ю лига. Е, онаква. Да, тоа веќе се качка. Се зборува за тоа, нели? Се зборува и мислам дека има и пас од УЕФА. Па има и тоа на предлог на нашата фудбалска федерација, сега дали ќе дојде до реализација на таа регионална лига. Секако тука најголем проблем се постави како навијачите тука за клубските. Тоа е па делот. Тука, ја мислам дека најголемиот проблем е тука. Ако го решат, мислам дека не би требало да има друга пречка за да се постигне тој договор и да дојде конечно до реализација на таа регионална лига. Футбол, тешко ли е да се биде под тој притисок? Бидејќи у суштина вие сакате да се бавите со фудбал, а сето тоа е оптоварување, тие навивачки групи, тие слогани, тие... Па секако дека фудбалот пред се сира за публиката, секако дека не е се едно да играш пред пон стадион и пред 500 гледачи или 1000, секако дека за играчите е тоа дополнителен мотив, но треба пред се да се навива коректни, да не се предат тие некои граници на пристојно однесување и пред се да се бодри својата екипа без национализам и други пропратни негативни нуспојави, што е се присетни во фудбалот. Ноќен експрес на канал 77.